од во сегашните контроли кои што се направени во рок од 1 час, можам да соопштам дека во сега имаме изречено 80 санкции, меѓу кои се нели за нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола, прекорачена брзина на движење и други прекршоци, исто така ги санкционираме и возачите на мотори кои што прават прекршоци, нели додека се движат во сообраќајот.